Поради се уште нискиот процент на вакцинација, особено кај помладата популација, се враќаат некои од старите болести кои биле карактеристични за предшести 7 децении, како што се големата кашлица и малите сипаници, предупредуваат лекарите. Ако дојде до побрзо ширење на веќе искоренетите болести, штетите ќе бидат многу големи, вели лекарот Никола Бановски. Тоа се случува, факт е. За среќа уште не се јавила детската парализа, најстрашна болест од овие од кои се вакцинираме. Едно дете да оболи, тогаш не знам кај ќе се криеме. Што не значи дека овие се лесни заболувања, особено црната кашлица, па и малите сипаници. Пред 70 години, кој јас сум се родил, имало 2,5 милиарди жители, сега има 8 милиарди. Значи, многу побрзо би се ширеле, отколку се, што се ширеле пред вакциналниот период. Јованка Коровешевска од Центарот за јавно здравје во Охрид веле дека е потврдено оти вакцинацијата е најдобар начин за заштита од заразните заболувања. Младите и родители се повеќе избегнуваат да ги носат децата на вакцинација. Не само за МРП, морбили рубеола паротит, што често е поврзува со аутизмот, меѓутоа избегнуваат и од другите вакцини. Немат верба на ефикасноста на вакцината, на нивниот квалитет. Можам да кажам дека последниве години од осамостојувањето на Македонија многу поголема грижа се води за ладниот ланец и начинот на чување од транспорт до аплицирањето на вакцината, отколку што тоа било пред во Југославија. Голема штета направи ковид пандемија, тоа придонесе за недоверба кај луѓето, додава Пановски. Има движење на антиваксери кои сметаат дека некои од вакцините не треба да се примат, бидејќи за разлика од пред 70-минатиот век, сега болестите не се јавуваат толку често не заради вакцините, дека луѓето се социјално на повисоко ниво, ги мијат рацете, се хранат подобро и така натаму, што е, мислам, заблуда. Че од вакцините кои се уредуваат програм кај нас, единствено може да се откажеме од вакцината за туберкулоза, БСЖ, бидејќи поголемиот дел од Европа се откажани. За поголем успех треба да има теренска вакцинација, како во поранешна Југославија, кога родителите не биле прашани дали ќе дозволат или не нивното дете да биде вакцинирано, вели Коровешовска. И сметам дека пошто е задолжителна законска обврска е на родителот да дозволи да биде вакциниран, не треба да бидат родителите прашани. Се одеше во училиштето, се вакцинира и мислам дека имаше поголем ефект. Ако немаше таква тенеска вакцинација, немаше толку брзо да успеат да ја сузбијат вариола вера епидемијата, која се јави локално, меѓутоа цела Југославија беше вакцинирана и не успеа да се прошири. Добро е велат лекарите да се пристапи кон едукација на родителите и со факти да се зборува за квалитетот на вакцините. По масовната појава на така наречената голема кашлица се зголемува интересот и за вакцинација. Според податоците на Институтот за јавно здравје, било утврдено дека пропуштени за вакцинација само за голема кашлица биле 19302 деца, од нив повеќе од 12000 во Скопје. По незиното ширење се вакцинирале 5763. Од вакцинираните, најголем број и процент примиле прва ревакцина. За Гласот на Америка, Мики Трајковски.